ако не праша опсе одихара и дава 3,3 милиони евра пари со ефтини услови од таа кредибилна 3,3 милиарди кога се донесе воредната состојба на 16 април беше 16 март и како беше првата кога се донесе 16 март ние ќе користиме видео скрининзи, значи стриминзи. Правиме видео скрининг, стриминг. Денеска реков сме 13 април. Зборуваме за втора половина 13 мај, зборуваме за втора половина на јуни. Иницијативата да прогласиме воредна седница беше донесена на средбата со воредна состојба. Воредна состојба, се извинувам, фала што ме коригиравте.